Започнавме да ја реализираме најдобрата верзија за нашата општина како модерна и европска Струмица. Општината е во стабилна состојба. Започнатите проекти интензивно се реализираат. По нашите анализи, но и слушајќи ги граѓаните, ги мапиравме реалните потреби и почнавме да проектираме нови проекти. Почитувани граѓани, не чека многу работа, но имам и желба и сила да ја оправдам довербата која што ми ја дадовте. За мене зборот е збор. Затоа мандатот го започнав со неколку лични примери. Работниот ден ми започнува во 7 часот наутро. Со посветена, неуморна работа, ред и дисциплина, почнувајќи од мене па до последниот вработен во општината, јавните претпријатија, но и училиштата. Се откажав од користење на службеното општинско возило. Се откажав и од службениот телефон, а средствата со отуѓување на возилата ќе бидат наменети за проектот Младински културен центар. Јавно го објавив мојот личен телефонски број. Тоа ќе го направат и директорите на јавните претпријатија и раководителите на секторите во општината и надлежните служби за непосредна комуникација со граѓаните и за побрзо и поефикасно решавање на нивните проблеми и предизвиците со кои тие се соочуваат.